на 15. Ај да ти се навраму вакво. Се го најдам кај. Ево го и тука. Бре, бре, бре. Колку чедар направиле, види. Види, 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 види. Пу! Ат! Де бре, Миле, стално вака ми прави. Ај, па ти си. Од памет ми извади. Абе, што си застанал тука, да? Абе, многу зор ти имаме воа. Зашто? Абе, воа дрвцо сиромашко, знаеш как цело време чавки го напаѓаат, гаврани ли го јадат. Абе, таман ќе пркне тука, ваму, наму. Абе, зиме, лете го чува. Абе, гледа, гледа, гледа. Лом го прават. Па ти немаш ли страшило у бавча? Страшило? Те бе, јас жена имам, бе, цел ден е тука у дворот. Е, па, не. Него ти што си, значи, оди влези да се. Не, не, не сум за влегување. Абе, влези, кафе ќе ти Не, не, само ја бе да дилема да те прашам и ода. Е, па, кажи. Слушај, абе, кучето ми лае на задна врата, цело време лае. Жената на предна врата тропа, вика. И не знам кого да пуштам прв. Како бе, Па кого? Ти ми поискусен да кажеш. Па кучето бе. Зашто? Па кучето бе, ќе го пуштиш и ќе престане да лае. Ао, извини, шибам, ајде да му отворам на кучето, дека ќе нема смисла, ќе се исцрпи. Ајде. Фала, пријатно. Во си можел и по телефон да ме прашаш. И ви да знаете, најдобри пријатели на човекот и најверни се кучето, коњот, а жената е на изванредно трето место. К15!